Голем број кочански фирми имаат постојано објавени огласи за пополнување слободни работни места, меѓутоа со месеци на истите не се јавува никој или недоволно заинтересирани. Работници им требаат на градешните фирми, на занаетчии, на конфекции, гостители, трговии и други. Најмалку 400 слободни работни места во сите стопански дејности чекаат на работна сила, меѓутоа пополнувањето на истите оди бавно. Стопанствениците велат дека имаат квалитетни развојни и инвестициски програми, меѓутоа токму недостигот на работна сила не им дозволува да ги реализираат. Слична е состојбата и во државата, каде во моментов на пазарот на труд има близу 8000 слободни работни места. Најмногу работници се бараат во преработувачката индустрија, трговијата и градежништвото, и тоа продавачи, работници во погони и општи работници. Од друга страна, според Агенцијата за вработување, заклучено со крајот на јули во земјава, имало 98.354 невработени и 96.537 заведени во категоријата «Други лица кои бараат работа». Истражувањето на Агенцијата за вработување покажуваат дека во земјава има хроничен недостиг од квалификуван кадар во одредени дејности. Од кадарот со завршено високо образование најмногу се бараат програмери, информатичари, градежни инженери, архитекти, машински инженери, електроинженери, технолози, фармацевти, графички дизајнери. Со средно или со висше образование потребни се комерцијалисти, техничари, медицински сестри, администратори, лекари и слично. Во областта на средното стручно образование потребни се шивачки, бравари, столари, заварувачи, армирачи, лимари, повеќе профили на градежни работници, металострогари, монтери, автомеханичари и електроинсталатери. Па сепак, навиките стекнати уште во социализмот, кога сите ги тераат децата да учат и да завршат факултет за да не работат, актуелни се и сега. Тоа што родителите по секоја цена инсистираат нивните деца да завршат факултет, предизвикува проблеми за пазарот, бидејќи се потешко се доаѓа до продавачи, шивачи и заварувачи.